Таму немој да очекувате никаков капацитет демократски, тоа неколку пати сум го говорел. Нема, таму не може да се најде ниту критична маса било каква, ниту поединец кој би се спротивставил на ваквите несериозни, незрели политики на Зоран Заев. Толку е страв? Не се работи за страв. Прво, таму тоа е претворено од политичка партија во невладин сектор. Таму никакви политики не може да дадат резултати на теренот. Они скоро 100.000 евра, 70.000 Албанци и 34.000 гласови кои од 90-та навака во компјутерот на ДИК, каде што се чистеше списокот, воопшто никогаш не излегле на гласање. И сите тие 34.000 граѓани на оваа држава на 11 декември сите до последен гласале и сите се за СДСМ, нормално. Така да тие 34.000 македонски гласови кои се буквално убацени во корист на Зоран Заев или на неговата коалиција, воопшто до сега не беа тема. А тоа се случи кога фирмата која го чистеше списокот, тоа нели беа странци, они ги открија тие 30. При чистење на списокот ги открија тие 34.000 македонски граѓани кои никогаш не гласале од 90-та до денес. На 11 декември сите тие гласаа, во наводници. Тоа воопшто не беше тема. Така да и со тие 100.000 ВМРО-ДПМНЕ извојува победа 51-49. Значи, тоа е Социјалдемократски сојуз, една невладина организација со која Џорџ Сорос и господинот Бейли раководат, а гледаме, претходно кажав, произведуваат, генерираат сериозна количина на народен гнев.